На 29 август ќе се одржи 15-тата седница на Советот на општина Кочани, на која на дневен ред се предлог одлуката за давање на трајно користење без надоместок на движен имот сопственост на општина Кочани. Предлог планот за изменување на годишниот план за вработување во општина Кочани за 2018 година. Извештајот за извршување на буџетот на општина Кочани за вториот квартал од 2018 година. Предлог одлука за доделување награди на Петровденскиот турнир во мал фудбал 2018. Предлог план за изменување и дополнување на годишниот план за јавни набавки на општина Кочани за 2018 година. Предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за спорт на општина Кочани за 2018 година. Предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот поврзување на село Оризари со град Кочани, улица Енгелсова, прв дел и поврзување на село Градче со град Кочани. Предлог одлука за давање согласност за намената на инвестицијата поврзување на село Оризари со град Кочани, улица Енгелсова, прв дел и поврзување на село Градче со град Кочани. Предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот асфалтирање и реконструкција на улици во селата Долни Подлог, Мојанци, Тркање, Прибачево и Оризари. Предлог одлука за давање согласност за намената на инвестицијата асфалтирање и реконструкција на улици во селата Долни Подлог, Мојанци, Тркање, Прибачево и Оризари. Предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот локален пат, место викано Крушка, место викано Ајдер, прв дел, и за давање согласност за намената на инвестицијата локален пат, место викано Крушка, место викано Ајдер, прв дел. Предлог одлука за сопствено учество кофинансирање на проектот изградба на пристапен пат од село Оризари до манастир Пресвета Богородица кај Добра Вода. Извештаите за работењето на општинските основни и средни училишта за учебната 2017-2018 година. Давање согласност за формирање паралелки со помал број на учениците во општинските основни и средни училишта. Предлог одлука за давање на трајно користење без надоместок на движен имот сопственост на општина Кочани. Предлог програма за одбележување на манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз 2018. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за спорт на општина Кочани за 2018 година. Предлог одлука за доделување награди на Петровденскиот турнир во мал фудбал 2018 година. Извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за периодот од 1.1.2018 до 30.6.2018 година. Извештај за реализација на програмата за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Кочани за 2018 година во периодот од 1.1. до 30.6.2018 година. Извештај за работењето на комуналните редари во општинската администрација во општина Кочани за периодот од јануари до јуни 2018 година, како и неколку други точки.